Фабриката Гришко од Русија во 2013-тата отвори нова фабрика во село Слепче, Демирхисар. Инвестиција вредна 6 милиони евра. Бројот на вработени во новата фабрика изнесува 80 лица, а во текот на 2014-тата година дополнително ќе бидат вработени уште 200 лица. Нема поголемо признание за правилната политика која што Владата на Република Македонија ја води во процесот на привлекување на странски инвестиции од фактот што оваа светски позната компанија за изработка на висококвалитетни балетанки реши токму во Македонија да го изгради првиот погон надвор од границите на Русија. Уште од самото отворање на погонот во Слепче, фабриката започна со извоз во европските земји и Јапонија. А за задоволството на менаџментот од квалитетот на работната сила која што го нуди нашата земја, најдобро зборуваат нивните планови за зголемување на производството во текот на 2014 година и отворање на нови 200 работни места. Само преку странските инвестиции во текот на 2013-тата година се најавени вкупно 11.800 нови работни места. Со привлекувањето на странски инвестиции и другите активни политики за отворање на нови работни места кои ги спроведува владата, од 2006-та година до денес отворени се вкупно 107.672 нови работни места, со што стапката на невработеност од 38% во 2006-та се намали на 28,7% во 2013-тата година. Продолжуваме понатаму. Делата продолжуваат.